Да, я решим следната задача. Масата на топката е 500 грама. Значи масата е еднаква на 500 грама, а тоа е еднакво на 0,5 килограм. Брзината V, со која се движи топката, е 36 километри на час. Времето на ударот трае 0,02 секунди. Препарат силата е. Според вториот Ньютонов закон, силата е еднаква на масата по забрзувањето А. Забрзувањето А е еднакво на брзината поделено со времето. Меѓутоа, брзината е дадена во километри на час. Треба да ја ги претвориме во метри во секунда. Значи, 36 километри на час. 36 множиме по 1 километр има 1000 метри. 1 час има 3600 секунди. Кратиме овде по 2 нули. 36 со 36 кратиме, тоа е 1. 1. 1 по 10, тоа е 10 метри по секунда. Што значи? Брзината ќе биде еднакво на 10 метри по секунда. Понатаму, забрзувањето е еднакво на брзината V, тоа е 10, делиме со времето T, тоа е 0, заприка 0,2 секунди, тука е метри во секунда. Десет делено на 0,02, тоа е 500 метри во секунда на квадрат. Понатаму, силата е, ќе биде еднаква на масата. Масата е 0,5 помножено по забрзувањето е 500 метри во секунда на квадрат. 500 по 0,5, тоа е 250 ньютони. Тоа е конечниот одговор.